Користење јавен транспорт, приклучување на централното греење на граѓаните, користење еколошки горива како мерки за намалување на загадениот воздух, беа презентирани на денешната конференција на тема „Како до почист воздух во градовите“, во организација на НВО Зелен институт. Маја Морачанин, претседателка на ДОМ, вели дека во овој период кога загадувањето на воздухот достигнува енормни димензии, треба да се преземат итни мерки. Во однос на загадувањето кое доаѓа од домаќинствата, предлог мерка е да се приклучат што поголем број граѓани на централното затоплување, да се помогне финансиски во намалување на ДДВ-то од 18 на 5%. Екоактивистите предлагаат намалување на цената на билетите на јавниот транспорт за 50% во зимскиот период и воведување на зелен 24-часовен билет, кој што еден граѓанин би можел да го користи на различни дестинации. Исто така, многу е важно да се зголеми бројот на нови автобуси со еколошки стандарди 5 и 6, еколошки почисти кои не го загадуваат толку воздухот, и да се воведат нови автобуски линии, додаде Морачанин. Како што посочуваат екоактивистите, проблем претставуваат и неформалните мали загадувачи кои треба да бидат предмет на поинтензивни контроли.